Актуелниот претседател на грчката опозицијска ПАСОК Никос Андрулакис и градоначалник на Атина Харис Дукас следната недела во вториот круг ќе се борат за лидерската позиција во грчката социјалистичка партија по вчерашните избори на кои имаше голем одзив и учество на над 300.000 гласачи. Според официјалните конечни резултати на изборите гласале 303.223 членови и подржувачи на ПАСОК. Андрулакис освои 29,64% од гласовите, Дукас 21,41%.